Мислам дека она што го кажав и пред надпреварот, го видовме на самиот надпревар. Моите фудбалери излегува со максимален пристап, со желба да се добие овој надпревар и мислам дека на рутински начин го добивме Лихтенштајн. 4-0 е убедлива победа. И се покажа кога пристапот е правилен, впрочем како што беше и на изминатите сите надпревари, тогаш и резултатот никогаш нема да биде доведен во прашање, кога наспроти себе нели имаш репрезентација од која си по квалитет. Најпрво се уште нели сме под импресија од што тоа го завршениот надпревар, но ако е една генерална оценка би кажал дека ме радува како селектор што сите надпревари во овие квалификации бевме конкурентни, рамноправни, на одреден и многу подобар противник од противниците. Знаеме во каква група бевме. И јас пред квалификациите, пред вас новинарите и македонската јавност истакнав три цели, дека првата е да се направи тим кој ќе биде спојен на младост и искуство. Втората е без разлика на квалитетот на противникот да Македонија има своја препознатлива игра, да игра офанзивно и да биде конкурентна на самиот надпревар. И третата е нели што е можно повеќе да собереме бодови. Ние мислам дека трите цели ги исполнивме. Едино не сум задоволен, мислам дека не е реално според игрите бодовното салто. Што се однесува до Аријана Деми, јас верувам во тоа момче и овој надпревар го одигра како да имал два дена пауза, не две години. Со оглед дека го повлековте Горан Панде во 60-та минута. Дали ова беше последен меч за него во репрезентацијата, мислам, дали сте имале разговори или дали можеме да очекуваме и следниот циклус да биде предводник капитен на Македонија? Не, повлекувањето воопшто не беше од тие причини. Мислам дека Горан одигра тежок надпревар во Торино и тука 60 минути ги одигра маестрално за против Лихтенштајн. И јас само ќе кажам дека една од главните причини за се она што ни следеше во овие квалификации, неговото враќање во националниот тим, затоа што тоа е една големина од човек и големина од фудбалер, и јас се што е во моја моќ ќе направам да Горан во иднина го носи дресот со државниот грб.